Има ли идеална возраст кога треба децата да почнат да се занимаваат со тенис? Прво си тој збор занимавање, мене малце ми е... Што значи тоа да се занимаваш? Значи, некако ми е, па, така, без обврска приказна. Ај сега, тоа си доаѓа два пати на ден и два пати неделно, по саат време и толку. Од искуство кај мене, значи, 5, 6 години би била идеалната возраст за да се влезе во процесот. И тие први години треба да се посветат да детето навистина го засака спортот, да не го откажеме од спортот. Значи, најголем број на откажувања настануваат тука, кај нас во Македонија. Ќе ги запишат на два пати неделно, ене, пуни се тениските школи со, ете така, запишани деца. Зашто ги запишувате своите деца на тенис? Е, па така, да спортува. Да. Све се тоа нека форми кои што се недефинирани целосно и сега во последно време прават повеќе штета отколку било каква добивка. Оти тоа дете кога ќе занејке тенис, ќе занејке и спорт. Па после тоа ќе поминат време, па после ќе го поведе, нели, имало фудбал у школо, имало ракомет, алколоид, па ќе го понесе масата, па иде на друг спорт, па на трет. И ја среќавам едно чудо на луѓе кои што ми викаат: „Е, јас сите спортови сум ги поминал.“